Почитувани граѓани, почитувани медиуми, Одделението за култура и спорт при Општина Куманово ве информира дека оваа година, како и претходните години, објавуваме јавен повик за прибирање на предлог проекти за организирање на културни манифестации во Општина Куманово за следната 2026 година. Јавниот повик се објавува од на 19 од вчера, 11 2025 година, согласно правилникот донесен од страна на градоначалникот, ќе трае 15 дена, заклучно со 3 12 2025 година. Критериумите, потребната документација, како и рокот и начинот на доставување на барања се детално објаснети во самиот повик на сајтот на Општина Куманово. Важно е да напоменеме дека оваа година сите подносители на предлог проектите, целосната документација поднесуваат во пополнет образец за предлог проект за организирање на културни манифестации, кој ќе биде истакнат во прилог на самиот јавен повик. Предлог проектите оваа година ќе бидат бодирани со табела за бодирање од страна на Комисијата за разгледување на предлог проектите, формирани од страна на градоначалникот на Општина Куманово, а согласно правилникот за утврдување за постапка и прибирање на и разгледување на предлог проектите за организирање на манифестации за следната година. Воедно, од досегашното искуство ги охрабруваме сите јавни установи, институции, фондации и други правни лица кои имаат цел, задача или регистрирана дејност од областа на културата, социјално-хуманитарната дејност и кои ги исполнуваат условите, да се пријават со нови идеи и проекти кои ќе ја збогатат културната програма во нашиот град. Сите предлог проекти кои ќе ги исполнат условите, а ќе бидат од најголем интерес за развој и напредување на културата, ќе бидат дел, составен дел од програмата на културни манифестации за 2026 година, која ќе биде предложена до Советот на Општина Куманово. Исто така, програмата за културни манифестации на Општина Куманово за тековната 2026 година ќе треба да водат сметка за исполнување на договорот кој ќе го потпишат со Општина Куманово и истиот треба да го имплементираат. Финансиските средства, тоест финансиската рамка за доделување на средства преку овој јавен повик ќе бидат дефинирани со донесување на буџетот на Општина Куманово за 2026 година, кој ќе биде определен за програмата за културни манифестации и програми за 2026 година. Исто така, со донесување на програмата, истата ќе биде објавена во службен гласник на Општина Куманово после нејзиното донесување. Може да кажеме дека јавниот повик се покажа како успешна алатка за транспарентен начин да се поддржат традиционалните културни настани, но и да се даде можност на нови креативни проекти поднесени од нови иновативни и креативни здруженија и организации. Оваа година сѐ уште траат настаните, манифестациите, фестивалите, изложби и така натаму со поддршка од општината, а кои сами знаете дека се одлично прифатени и посетени од граѓаните на Општина Куманово, каде што предност има локални артисти, локални музичари, локални групи, каде што дадовме можност и на нови организации да се промовираат на овој начин. Исто така би сакал да се заблагодарам на сите кои досега учествуваа и дадоа свој допринос за културното воздигнување во Куманово и ве повикувам со еден апел да направиме уште поубави и подобри проекти за тековната 2026 година.